би упатила една критика до судот, како прво, како што е кажано денеска дека би требало повеќе време за потврдување на самите обвиненија, околу 6 месеци. Исто така можеше во периодот од декември 2017 до денес судот да закаже повеќе рочишта за кои би се суделе овие нашите предмети, како тоа што го направи во предметот за настаните на 27 мај во собранието, како што однапред закажа 37 рочишта за негово судење. Истото тоа можеше да го направи и за предметот Титаник, кој е најобемен во специјалното јавно обвинителство, а за критика е тоа што во месец септември во судот, во Основниот суд Скопје 1, по предметот Титаник е закажано само едно судење и тука сметам дека судот не води, води исто така повторно селективно, има селективен пристап спрема специјалното јавно обвинителство.